Сега од Велес ни доаѓа информација од културата. На археолошкиот локалитет Стоби и ова лето работно се истражуваат објекти. Колегата Петар Печков беше таму за да се разбира ги донесе деталите за тоа што се работи и се истражува во Стоби во овој период. Археолошкиот локалитет Стоби вообичаено е место каде се случуваат во овој период од годината бројни активности. За она што досега се работеше на проектите финансирани од Министерството за култура, разговарам со Гоце Павловски, археолог. Гоце, изминатите месец-два имавте повеќе тековни активности. Што се случуваше како активност, на кои проекти се работеше и што се завршивте? Националната установа Стоби веќе активно последниве 3 месеци ја реализира годишната програма на Министерството за култура, односно ние проекти што се финансирани од годишната програма на Министерството за култура за 2025. Во таа смисла во текот на април и мај работевме на истражување и конзервација на градбата со арки или она што го нарекуваме Римска библиотека. Тука се конзервираше источниот зид кој што е комплетиран, значи комплетно е конзервиран, а се конзервираше и дел од јужниот зид. Паралелно со процесот на конзервација, археолозите работеа на истражување на еден неистражен дел покрај северниот зид, каде што покрај 4-5 ниши имавме една интактна ситуација која што не била претходно ископувана во кампањите во 2000-тите. Можам да кажам дека беше прилично интересно истражување затоа што стигнавме само до рушењето на градбата, односно тој објект нели настрадал во пожар, каде што целата декорација се срушила на самиот под. Имаме одлична шанса да документираме кога се случувало тоа рушење, кога објектот бил функционален, но имаме и добра шанса да го реконструираме начинот попрецизно, сега знаеме и известен начин на декорација, но попрецизно декорацијата на зидовите каква била. Сега, значи поради да тековниве проекти што ги имаме, проектите ни се следат еден после друг, моравме да застанеме со ископувањата, па тие да продолжат во септември, значи уште еден месец ќе истражуваме таму на градбата и се надам дека тогаш ќе ги собереме сите оние струшени мермери од декорацијата и ќе можеме на јавноста да ја презентираме многу попрецизна слика од таа што имаме во моментов. Паралелно односно тоа јавноста посебно се интересира за театарот. Дали се работеше годинава? Што се работеше? Да, значи следниот проект кој што се работеше паралелно дека ние работевме на градбата со арки, друг конзерваторски тим на Стоби работеше на конзервација на седиштето од западната половина, значи на долгогодишна мака на институцијата и на локалитетот, па и на државата на некој начин. Тоа се оние блокови кои што се оригинални и кои што никогаш не биле третирани од нивното откривање во 20-тите години. Значи или оние што се користеа за да седи публиката за време на фестивалите. Значи оваа година ние успеавме комплетно да конзервираме западната половина на гледалиштето. Сите мермени блокови кои што беа испукани, значи се повторно залепени, се пополнати пукнатините, исчистен е театарот и можам да кажам дека е вратен во состојбата во која што до некаде бил при неговото откривање, може би подобро тоа затоа што се санирани штетите. Сега има само еден мал дел не е завршен, тоа имаше дел каде што беа пропаднати сводовите, па моравме да ги извадиме блоковите, па мора да имаме истражување во тој дел, па да се реставрира сводот и повторно да се вратат седиштата. Ама очекуваме дека до крајот на годината тој дел комплетно ќе биде завршен, значи од театарот и веќе во наредните години или веќе следната година можеби ќе може да се одржуваат некакви настани од типот на фестивалот на античка драма Стоби. И колку што се сеќавам, лани започнавте со јужната порта, јужниот бедем, дали годинава се работеше? Да, во оваа година во овој момент значи се работи на јужната порта на југоисточниот дел од бедемот. Значи таму активностите се во правец на конзервација, мислам дека на југоисточната кула и завршување на оние завршни работи во однос на фугирање и така натаму. Се случува и летни школи, некои се во тек, некои ќе почнат, што се во тоа ќе се случува или се случуваше? Сега во текот на јуни, почетокот на јули во Стоби се одржува летната школа за археологија, значи веќе по 14-ти пат, значи она е традиционална веќе, или нашата соработка со балканско наследство започна уште во 2010 година и континуирано секоја година, освен во годините на ковид, имаме археолошки школи. Оваа година имаме повторно 18-19 студенти од Соединетите Американски држави, од Канада, имаме еден студент од Шкотска, од Универзитетот во Единбург. Значи, како и секоја година, работиме на просторот на така
така наречениот затвор. Во минатите години ги истраживме последните фази на окупација на просторот на некој начин. Сега одиме во постарите фази. Целта на нашето истражување од една страна е да објасниме која е намената на објектот, што го нарекуваме затвор, но од друга страна и да следиме трансформацијата на просторот со текот на времето. Значи како се менува просторот во различните векови. Студентите поминуваат низ процесот на обука за основни методи на теренски археолошки истражувања и документација. Покрај теренската работа ти имаат предавања, имаат екскурзии на локалитети, значи една програма која што веќе е воспоставена и која што веќе има сериозно реноме во светски рамки. Гоце, за крај овој разговор, годинава бројките покажуваат дека има бројни туристи с големен приливот, тоест туристи кои што патуваат по автопат. Дали тоа се почувствува и кај вас со големен број на посетители? Па да, мислам дека во првиот квартал барем има зголемен број на посетители, има доста фреквенција на туристи, можеби и минувачи по автопатот, значи ние очекуваме тие бројки да растат во текот на годината. Сега ќе видиме започнува летната сезона, ќе видиме колку тие туристи ќе успееме да ги задржиме на локалитетот. Се разбира, есенските месеци се исто така период на посета, можеби уште поповолни него летниот период. Во секој случај, значи има доста посетеност. Тоа што радува е што нашата сувенирница повторно е полна со сувенири, значи успеавме повторно да го изградиме оној фонд што го имавме претходно и покрај, значи само прошетката и обичниот билет имаме што друго да им понудиме на туристите. И се разбира, имаме веќе и фрижидер, да речем, во сувенирницата каде што може да си земат освежителни пијалоци. И за тој дел, значи имаме ние планови како национално установа Стоби, можеби во догледно време таму ќе имаме еден сериозен павилјон за посетители кој што се разбира ќе биде главната причина што ќе ги натера сите минувачи по автопатот да заостанат тука на локалитетот. Гоце, јас се благодарам што бевте гостин во програмата на Македонската телевизија и се гледаме на есен со другите тековни активности. Ви благодарам и вам. Да, значи денес бевме во Стоби, локалитетот Стоби, каде што направивме увид во она што се случуваше во досегашниот тек на активностите во реализација на проектите финансирани од Министерството за култура.